Osvojeni T4 zlatni trofeji на штипскиот боксерски клуб Pink Panther на меморијалниот турнир Јордан Мијалков. Денес повод за прием кај градоначалникот Иван Јорданов. Јорданов изрази задоволство од постигнатиот успех на боксерите, со најава дека општината дава и ќе даде безрезервна подршка не само на овој, но и на останатите спортски клубови кои достојно го афирмираат штипскиот спорт. Инако, селекторот на тренерот на Pink Panther, Петре Чолаковски, доби признание од Боксерската федерација на Македонија и плакета за животно дело.